Општина Кочани ги прошири мерките за реализација и го зголеми опфатот на корисници со програмата за остварување на социјална, детска и здравствена заштита за 2019 година. Од почетокот на годината, со социјален пакет за новороденче, општината ги поддржува не само корисниците на социјална помош и невработените, туку и семејствата со ниски примања. Од стручните служби на Одделението за јавни дејности во општината информираат дека овде спаѓаат материјално необезбедените лица, кои според Законот за социјална заштита се лица кои немаат приходи или чии приходи по сите основи по член на семејство се помали од 5000 денари. Помошта за новороденче изнесува 3500 денари и се состои од средства за хигиена, пелени и други потребни средства за нега на новороденчето. Оваа година продолжува и помошта за болничко лекување за социјално загрозените и граѓаните со ниски примања, кои престојувале на болничко лекување во јавната здравствена установа Општа болница со проширена дејност Кочани, а кои спаѓаат во категоријата осигурени лица, чиј месечен нето приход во семејството е помал од 60% од просечната нето плата во државата за претходната година. За овие две мерки во програмата за социјална, детска и здравствена заштита на општина Кочани предвидени се 350.000 денари, од кои 200.000 се за пакети за новороденчиња.